Некаде сме на средината од изборната кампања и можам со големо задоволство да кажам дека народот масовно ја прифаќа нашата платформа. Еве, денеска сме меѓу кумановчани, значи нашите стратешки определби во платформата Битка за Македонија народот ги препознава. Ова се 10 стратешки определби со кои си ја враќаме државата назад, а после е многу лесно да ги решиме реалните проблеми на народот. Исто така, покрај стратешката платформа предвидуваме 1066 мерки од економскиот дел, затоа народот може да биде спокоен и во таа насока. Сега е најбитно да си ја вратиме државата. Со овие 10 стратешки определби ги поништуваме антимакедонските договори кои ги склучи оваа марионетска власт со Грција и со Бугарија, го поништуваме фалсификуваниот попис од 2002 година со кој Албанците лажно беа прикажани дека се 25,17% и ќе спроведеме реален попис. Големо е задоволство што денеска еве и меѓу кумановчани ја делиме нашата платформа и јас сум убеден дека овој пат веќе народот нема да погреши. Народот повеќе нема право на грешка, бидејќи гледате имаме две партии кои што 30 години лажат, крадат и ја растураат државата. Тоа се всушност, фактички гледано и не се две партии, тоа е една партија која ние ја нарекуваме Погреб за Македонија, составена од ДПМНЕ и СДС, кои што континуирано го рушат македонскиот народ. Баш сега ќе видиме дали на 15 јули ќе успеат да го излажат народот ДПМНЕ и СДС. Јас сум убеден дека овој пат народот ги препознава веќе нивните предавнички политики и нема да згреши на овие избори. На 15 јули ќе престанеме со националните предавства, на 15 јули ќе престанеме со наредбите од странство, на 15 јули ќе победи народот. Затоа овие избори за нас се повеќе од вообичаени избори, овие избори се всушност референдум на кој што народот ќе се одлучи или ќе се зацементира се што е бришењето на се што е македонско, или ќе победат националните и патриотските сили кои што ќе ја вратат Македонија на изворните илинденски и асномски принципи. Главата горе, Македонци, ова е наша држава, ние одлучуваме. На 15 јули гласајте за Единствена Македонија и коалицијата Никогаш Северна, само Македонија, да си ја вратиме државата назад и да ја направиме Македонија пристојно и убаво место за живеење.